Денеска се одржа последната работилница за објаснување на едношалтерскиот систем втора фаза. Министерот за економија Фатмир Бесими, кој учествуваше на работилницата, истакна дека Македонија покажува доста добри резултати и подобрување на деловната клима. Резултатите се особено големи во однос на започнување на бизнис. Најдобри резултати, односно одлични резултати, Македонија покажува токму во делот на регистрација на бизнис, односно на шалтерскиот систем, каде што Македонија од 2010, каде што беше рангирана на 7-мо место на светско ниво, 2011 е рангирана на 5-мо место на светско ниво и 1-мо место на европско ниво. Пред неколку месеци е овозможено електронско регистрирање на трговски друштва, па сега доколку некој сака да регистрира фирма, тоа може да го направи по електронски пат. За да има резултати од реформите кои се спроведени во централниот регистар, неопходно е да има обуки на оние кои ги спроведуваат овие реформи и оние кои работат во оваа институција. Поради тоа се спроведуваат и овие работилници.